Почитувани, додека граѓаните го очекуваат вториот квартален извештај за работата на општина Кисела Вода, добра прилика е да се потсетиме што општината сработе во првите месеци од оваа година. Прво, од планираните средства наменети за капитални инвестиции, општината реализирала само поразителни 3,5%. Реализирани се нула капитални проекти во образованието, нула проекти за енергетска ефикасност и нула проекти за спорт. Со еден збор, општината не сработела ништо. Второ, во делот на урбанистичко планирање, реализирани се 0 денари од планираните 30 милиони денари. Тоа покажува дека општинското раководство и градоначалничката немаат капацитет да ги приберат финансиските средства и да ги реализираат проектите. Да биде состојбата уште полоша, вкупниот долг на општината постојано расте. Денес долгот на општина Кисела Вода изнесува 3 милиони евра. Почитувани, катастрофалната реализација на буџетот е резултат на недомаќинско и непланско работење на градоначалничката Билјана Беличанец, а извештајот е еден од најлошите извештаи во историјата на општината. Овие официјални податоци се доказ за неспособна и неефикасна локална власт, каква што граѓаните на општина Кисела Вода не заслужуваат. На локалните избори ќе се случи промена и граѓаните ќе изберат нова локална власт предводена од Социјалдемократскиот сојуз, што ќе работи ефикасно, домаќински и во интерес на граѓаните. Благодарам. Дали има некои прашања? Ме интересира за кружниот тек, што мислите што ќе се гради, мислам дека на последна 24, ако не се лажам. Кој е вашиот став за истиот? За кружниот тек сметаме дека со кружниот тек голем број од граѓаните нема да имаат можност за нормално функционирање и за слободно движење низ општината. Сметам дека е направен неплански и не во согласно со потребите на граѓаните кои живеат во тој дел од општината.